На 10.12.2023 МВР оддел форензика, по наредба на ОИО од вештачењето, утврдило Влатко Кешишов две ДНК, Велибор Манев две ДНК, Боре Видовски едно ДНК, трага. Добро. Точно? Така. Добро. Овдека сакам, околу исказот на Боре Видевски дека не бил таму. Мислам, Не, не, и тоа некој ја подметнел ДНК. Не, не ја подметнал. Меѓутоа, друго е чудно. Ако одиме по ова што го кажуваш. Ако биле сите овие актерите, како Љупчо Палевски нема ДНК во комбето, а го возел? Тоа е ВД40. Ајде, и јас моја ДНК ќе оставам каде, ќе ја прснеме со ВД40, викнете МВР да видиш дали ќе Еве, пробајте. Не сакам да пробам, знам. Дали? Сте пробале? Не сум пробал, знам дека ВД40 не може да уништи толку ДНК колку што нема попаметен. Како знаете ако не сте пробале? Еве ти кажувам, ДНК не е. Сега, ова е како да ви кажам, да земеме си тврдиме тука. Јас знам да ви речам дека ова ВД40 што го вадиш е за други намени. За подмачкување врати, за така. Така. Дали е стојката е нешто бензин, мислам дека така? Не знам која со стојка има, искрено. Да го прашавте Палевски дали се брише ДНК? Не. По мене. А зошто не го прашавте? Сега да ти објаснам зашто мислам така. Не, зошто не го прашавте, прво да ми објасните? Немам потреба да го прашам, зашто ми е илузорно да го прашувам глупости. Ова е за мене глупост. Зашто глупост? Ако Палевски возел, нели? Го фатил воланот и по нивно кажување го избришал воланот и мењачот. На Реното Кангу? Дали Реното Кангу претходно го управувал Палевски? Да. И на 22-ри, како што кажуваат на снимките, го вози. Не, општо. Било во партијата десна. Значи дека вие потврдувате дека некогаш Реното Кангу било управувано. Било управувано. И не е најдена ДНК. Ако прскал Палевски со ВД40. Значи не е најдена ДНК, а значи потврдувате дека управувано, а не е најдена ДНК. Не е најдена. Ако Палевски прскал со ВД40, ќе прснел и за другиве, нема да ги остави ако тргнал со нив да прави глупости, па ќе испрскал, нели? Како може, кај се најдени ДНК-та нивни? На воланот? Не се. ДНК може да имаш и од перот, од коса, од влакно да ти падне. Палевски не прскал цела кола. Добро, најдена ли е од нив? А? Најдена ли е од другите? Најдена е. Од сите тројца? Од сите тројца. Значи невозможно да нема траги од него. Невозможно. Ама нема траги. Нема. Е па, да научиме лекција од Палевски тогаш како се брише ДНК од возило. Или МВР Сами сте контрадикторен се. Или МВР не знаат да земат. ВД40 не може да избрише.